Почитувани, длабоко сум убеден дека почитувањето на законската одредба која е донесена со консензус во парламентот да одиме на избори на 24 април е добро пред се за граѓаните на Република Македонија, зашто имаме разрешница на политичката криза, добро е за стопанствениците, затоа што се отвараат перспективи за нив и добро е за меѓународниот углед на Република Македонија. На 24 април граѓаните ќе бидат тие кои што ќе одлучат кој натаму ќе ја води Република Македонија, односно ќе му ја дадат довербата на оној за кој што сметат дека обезбедува подобри перспективи за себе и за нивните семејства. Сакам да ги повикам сите актери во изборите, пред се политичките партии, граѓаните и институциите кои што треба да ги подготват овие избори, да бидат на висина на својата обврска, со цел да имаме фер, мирни, демократски избори во Република Македонија, како што доликува на една цивилизирана европска земја, за да потоа имаме мирен постизборен период, со што ќе ги отвориме евроатлантските перспективи за Република Македонија, а што е интерес на сите граѓани на Република Македонија и сите заеднички, без разлика кој ќе биде власт, кој ќе биде опозиција, да работиме токму на остварување на евроатлантските перспективи на граѓаните на Република Македонија. Благодарам.